Good evening, ladies and gentlemen. Ако не ме разбравте што сакам да кажам, добра вечер за сите. Ова сум јас, а вие го следите времето денес на телевизија. Улиците на Скопје се мирни веќе една година. Не е забележано никакво насилство, а тоа само по себе предизвикува голема паника меѓу граѓаните. Наша констатација е дека народот со право прашува: до кога ќе биде мирно? Нашиот народ коментира: доста е живеачка во мир, сакаме насилство, сакаме групни силувања, сакаме наместени плячки на пензии од поштенски возила, сакаме борба, сакаме војна. За да го разјасниме овој феномен, разговаравме со познатиот експерт за ментиши, господинот психијатар Левенски. Тој имаше своје гледање на работите. Тој појасни дека нормално е кога се живее во средено општество како нашето, каде што функционираат сите закони како една правна држава, да дојде до вакви чудни психолошко-социјални аномалии. Кога граѓаните имаат потреба да доживаат некаква травма по насилен пат. Тоа се должи, истакна Левенски, на потребата да се најдат начини за кревање на нивото на адреналин во организмот, која што драстично опаѓа доколку една индивидуа подолго време е изложена на мир, среќа и просперитет. Дури ни тобоганите, ни Луна Паркот не помага повеќе, драги гледачи. Не помага. Верувајте, и мене ми доаѓа некогаш да бидам силуван или брутално убиен, потенцира во своето излагање доктор Левенски и додава: животот не е живот кога знаеш дека кога и да излезеш, каде и да отидеш, со сигурност ќе се вратиш дома, и тоа без влакна да ти фали на главата, што за мене е прилично важно. Зато и не треба да не чуди за честената појава на самоубиства кај нас, особено меѓу младата популација, на која што од државата и се пружени сите услови за успех во животот. Она што и фали е само малку хаос и стихиност во одвивањето на нашите животи. Тоа е тоа што најчесто ги збунува и ги тера да се решат да скокнат од балконот, да се стават јаже околу вратот или да се стават главата во ревна, да заборават мотор во нивната гаража. Просто кажано, сите се убиваат, очни ми е премногу убаво. Завршува во своето излагање господинот Левенски. Па, например, ете, некоја прослава или било како. Ова политика наша, ништо друго. Па вицеви, К-15, што друго? Па љубовта. Политичарската работа сега, што не знаат добро да се понашат. Не, млади е, деца, е, што друго може. Виц во дневник, во некој од овие списанијата. А внуците, например, нели? Така, кога зборат, не знам, со Т, со Ш. Некој ако ме лаже, а знам дека лаже. Абе, тој не знае од носот подалеку. Кој, господине Болендовичин, кој? Тој докторот. Три пати на ден одам кај него. А убо му велам: докторе, имам еден проблем. Сите ме сваќаат несериозно. И знаеш шо, шо ми вели? Што? Ај, не заебавај! Така ми вели. Зашто се плашат од него? За да лечат болни како мене или да ги подебават, да ми простите на изразот. Една година му велам неам спиено, докторе. И то па со убо му реков. Не со лошо, со убо. Не, многу ми е мирно под балконот. Порано што убо си беше. Туку некого заклале, друг запиштил зашто некој го крши од мање вака. Чекалте, десна. Е болео. Чекай, са малце понапред. И многу напред отиде, врати. Е, така. Е, сега ми е по-добро. Е, па така. Трет се дупнал со шприц. Па ти кркорит по пенџер цела ноќ. Абе, убајни.
Еве, одма сум можел да заспијам на тие звуци. А сега само ти се препотувам, ко млада неста. О, па се повредив. И? Каков совет ти даде? Абе, чекај, ми рече. Чудни се патиштата, господови мој дојчине. Мораш да се надеш дека пак ќе се вратат старите добри времења. Немој да губиш надеж. Надежта последна умират. Па даве, јас се убив од мањи, ќе си умра порано. Ева кастално. Абе се убив од мање. И ми велит, ај сега, земи од апчињата и оди дома да поспиеш. И ти ги испи? Абе како пиење? Абе ќе се мавна една, ќе се нокаутира и одма ќе заспија. И сега? Еве глебе сега шо ќе напра. Пјо! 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 И сега ми се спијат, ми се плачат. Шукјур имало лек за пациентов. Решио. Земете го и ставете го некоја фиока, не може више да го гледам. Значи, ние, драги гледачи, продолжуваме со следниот прилог. Супер. Супер. Најубо. Се опушта телото, се опушташ самиот себе. Мислите ти се твоје, да речеме, едноставно на подобри работи, на смеење, на, да речеме, убавиви моменти. Значи седјаш многу убаво. Тоа многу добро. Тоа е здраво. Пресе здраво е за телото, за организмот. Па многу е фина работа тоа. Добро е за секого, и за стар, и за млад. А супер, ептен опуштено и ептен убаво. Заморно, дишеш под лабоко. Мислам дека сум се релаксирала и како да сум се подмладила. Ете, тоа беа изјавите на голем број од македонските... Ај! Јајцево! Аме ми се испушти, баце, многу брзо летав. Абе, баце, го летав да голадам малку, зашто жена ми го вжишти од квачени и глесе. Абе, не било пишано да станеш тркна. Абе, сина, немај да плачеш, ајде. Ајде, не плачи сега. Режија, дај да изчистим овде. Абе, баце, да се доисплачам. Немај сега да плачеш, сина, ајде ке се наприш други јајца. Ти си барем цар за репродукција. Кажи. Не те знам, Ваков. Дај, со земи се малце, среди се. Ништо ќе помине. Абе, баце, не ми е толку за јајцето, колку за жена ми. Абе, баце, знаеш ли колку е агресивна која седи на јајца? Леле, баце, абе, ќе ме здроби, абе, ќе ме уби. Имам идеја. Што ни ставиш јајце од кокошка? Па, кога ќе си испили јајцето, ќе обвиниш дека била со пет. Ни лук јал, ни лук мирис. Боце, знаеш дека си во право? Така ќе направам. Еве, кај ти текнај. Е, боце, еве ти. Еве ти ова. Ајде, еве, направи си торта, боце, облажи се малку. Е, браво, значи. Фала ти многу, боце. Ајде, ајде, ништо. Е, боце, бе. Кажи сега, ајде. Кажи, што има ново? Па, еве. Во високите ешалони на власта активно се работи на случајот да се измисли модус насилството повторно да се врати на улиците на нашиот главен град. Но каков начин да делува крајно ненасилно? На младината, баце, едноставно и треба насилство и на тие желби треба да им се излезе во пресред. Ај, јас сум како и секогаш оптимист, баце. Абе, еден страшно позитивен тип кој верува во тезата дека е подобро младите да се убиват меѓу себе отколку да скокаат од балкон. Е, баце, баце. Е, баце,
Ај сега отидов да оплодувам. Хајде, чао, маце! Да оплодувам, ми не доста света, шо да правам. Па што ќе кажем, добар ден прво, па после. Некоја песна да отпе, што друго? Да ја даје Господ здравје, среќа, радост и све. Све најубаво. Абе, прво би рекло да хуманост, да даде, да биде хумана. Комплименти само би ја дал. Идеме на вечера? Мило ми е што се запознавме. Тоа, да. Не знам, би се збунил, веројатно, и поцрвенал, или не, тако нешто. Нешто со многу пријатно и нешто позитивно би се обратила. Е, така. Режија, ај чистачка. А сега, само за вас, драги гледачи, громовникот Перун. Еве су, деца мои. Дојден сум тука да ви проречам дека црно ни се пишува на вака мирно време, без бури, без насилство и без шверцерски тур. Ветре развигорче и понатаму ќе ги гали нашите лица, а нашата младеж и понатаму ќе оди на кркање пица, пред да се обеси на челична жица. Ви благодарам на довербата! Не е добро да мора да го навредите или било како да. Или да го позорите, како да му кажете дека не е тоа така, дека не треба да прави. Па дека е селјак. Што можам да му кажам, да можам да се качам горе и да го натепам? Не знам друго што би му кажала. Па би го предупредили. Тоа не е законски, пошто види, сега треба да идеме во Европа, така? А секоја работа си има своја тежина. И секој човек треба во секое време, на секој начин, да ја заштитиме, например, природата. Тоа е природата прво и прво, и да се заштитиме од самите ѓубрето. Мислам, ѓубрето е најголем проблем во Македонија. Тоа е најлошо, треба најстрого да се казна. Одма би се јавила на инспекторите, така ќе казнат, би ги пријавила во секој случај. Дека не е убава работа, дека градот може да биде исто како негов дом. Оригинално нема што, баш како што доликува на еден старословенски фрлач на молњи. Тука некаде и крајот на времето денес на се гледаме јутре во истиот термин, истата телевизија, ненаселни и кротки како и секогаш. Довидување.